Албанската опозиција, Европскиот сојуз за промени од денеска се состои од 4 партии. На коалицијата меѓу Демократското движење Алтернатива и Движење Беса. Како партнер се придружи Движењето за самоопределување со општи изет меѓути. Од денеска Европскиот сојуз за промени се сочинува значи од 4 политички партии. Значи во овие 4 и Ведвендосија и веќе и програмата ја работиме заедно, и ова канцеларија заедничко, и кампањата ќе биде заедничка, и ќе бидат дел од парламентарните листи, значи ќе бидат заеднички и ќе имат членови представници од Ведвендоси. Советникот на Косовскиот премиер за Македонија, Беким Чоку, рече дека причината зошто самоопределување и помага на албанската опозиција е да донесе промени со цел да исчезнат коруптивните политики и да се елиминира дискриминацијата на албанците. Не удетируам да бајми пјес е кти индрушими, ве шпрезојам че кти индрушим до дви, ве кти индрушими ун бај втес еде партиве тира политике, субјектеве тира, шочерис цивиле, и бај втес еде кту хапур, алијансес по шиптар, ти башкојат индрушими, сепсе еде он си Ish antari i asajt alianse e ndjej dhe e di mentalitetin edhe shpirtin opozitar të aliansës edhe e di që ajo vendin e ka në këtë radhitje këtu. Ова го кажа за време на отворањето на заедничката канцеларија на коалицијата ЕСП на площадот Скендербег во Скопје, каде беа и лидерите на БСЕ и Алтернатива кои рекоа дека се убедени во победа на изборите. Фон се чдо нате ерët, Çdo natë të errët i vjen agimi, edhe çdo dimri të ftoht i vjen pranvera, unë jam i bindur se me 8 maj do të vijë pranvera edhe tek shqiptarët. Të festojmë me 8 maj, juftoj prej sonte, me 8 maj këtu jemi edhe festojmë bashkë. Ne nuk do të jemi në një qeveri ku për simbolik do të luftojmë për pozicione, por do të jemi në një qeveri e cila do t'ju shërbej qytetarve. Ne nuk do të luftojmë për pushtet, por do të luftojmë që shteti Maqedonisë së Veriut t'ju shërbej shqiptarve pa aqsa Maqedonasve. Beshe najavenu dhe ka vakfi zajedniçki kancelarije na koalicijata ESP ke bidat otvoreni i vo drugi gradovi.